желбата и намерата на владата за отчетност и транспарентност мора да ја почувствуваат граѓаните, а тоа е преку медиумите, преку новинарите да ја добијат и таа информација и начинот на кој што новинарите ќе имаат услови да работат и да соработуваат со владата. Од тие причини, во рамките на кабинетот на премиерот и на генералниот секретаријат се прави еден сектор за информации и односи со јавноста. Тоа е тим на луѓе, бројката би требало да биде која ќе се заокружи, тоа е процес, не можете да кажете веднаш колку ќе бидат, некаде околу 40 на луѓе, од прилика, кои што се поделени во 6 одделенија и кои што би требало да го овозможат оној начин на комуникација по принципот на најсовремените форми на комуникација што ги имаат европските практики. Овој тим и овој сектор тесно ќе сработува и со оние мини сектори во министерствата кои што ќе бидат за односи со јавност и комуникации, значи и во секое министерство, можеби и во побитните предпријатија, буџетски установи ќе има такви мини одделенија, бидејќи е неопходно да знаат граѓаните како тие функционираат, например, управа за приходи и така натаму. Значи, овој тим ќе има двојна улога. Да ги презентира политиките на владата, на кабинетот на премиерот и на министрите, на министерствата, и исто така да комуницира тесно помеѓу себе. Значи, министерствата, кабинетот на премиерот да може да разменуваат информации за да има еден нормален тек на комуникација внатрешна, но и кон граѓаните. Овој тим треба да го подготви целиот тој пакет на мерки кои што ќе значат комуникација со граѓаните. Една е редовни брифинзи, неделни, што ќе бидат одржувани за новинарите и за медиумите. Друго е достапност, тука и Дамјан може ќе помогне, бидејќи во тој дел тука ќе се направи, технички ќе се организира целата таа работа, достапност на веб страниците, на сето она што значи можност граѓаните не да чекаат информација, туку во секој момент она што сакаат да го дознаат, да можат да отворат на страната на определена буџетска уставина и да ги дознаат информациите. И за политиките на установата и за начинот на трошење на парите на граѓаните. Подготвени сме да одиме до максимум отворено, не само тендерските постапки, туку и договорите од тендерите да бидат објавувани јавно и транспарентно, освен оние делови кои што се деловна тајна. Знаете, тоа има закони кои што го регулираат сето тоа. Значи, оваа влада мора да ги постави стандардите на отвореност, отчестност и транспарентност. Ако сега не ги поставиме, никогаш нема да се постават. И тоа ќе биде обврска за секоја наредна влада да се однесува така или уште подобро.